Покажам оно што вие сакате да го чуете. Тоа нема да го дадете. Јас имам што да кажам. Зборувајте колку сакате, имате право, не ве ограничувам. Став 5 од изборниот закон, тоа грешно го толкувате. Кога ќе дојде време, ви... Па и јас викам дека грешно го толкувате. Пејден, гледате дека не давате да се дојде. Добро, веќе ми се извидувам. Еве јас би спочувам микрофонот верос. Добро. Се извинувам, потпредседателе, може ли малце вие да ја водите седницата, за да не се свати дека јас нешто лично имам. Јас само сакам јавно да разменам стручни аргументи и факти, ништо поје. Јас сакам да не сметате толшењади, некако ова сте представник на политичка партија. Значи, јас решавам по овој пригод. Ова сте не... Ама сега вие сакате да кажете дека не сте обистата партија со представникот. Значи, не го докажувам, мене не ми значи тоа. Јас гледам што зборувате. Гледам што зборувате. Јас дебатирам со аргументите и со доказите, а не со партиите од некој. Моро ви се обратам како со колега си дебатираме, што е страшно порани да се спасаме во свет. Еве, 5 минути по председателот ќе ја води седницата, можете да продолжите. Имате збор во следниот. Еве, јас не сум.